Добре дојдовте во Актуелна тера. Еве ги вестите на денот. Холивуд ја мерка битолската касарна. Свет на макази. Со амфетамин в рака им побегнал на полицијата. Што Грците ги изнервира на НАТО самитот во Велс. Празнична прогноза со облаци. Ова е веста за почетокот на продолжениот викенд. Од утре до вторник повеќе облаци и дожд отколку сонце. Сабота предпладне умерена облачност, но поголема е веројатноста за нешто повеќе сончеви периоди во јужната половина на земјата. Попладне повторно ќе има зголемување на облачноста, а со тоа ќе зачести и дождот. Врнежите локално ќе продолжат и во текот на вечерта. Температурата ќе достигне до максимални 26 во северниот дел, 24 на југозапад и 28 во југоисточниот регион. Неделата ќе биде малку посвежа од саботата, а ќе започне со претежно облачно време со услови за локален и слаб предпладневен дожд. Повторно попладне и дел од вечерта ќе поминат во облачно и претежно врнежливо време. Понеделникот ќе започне со релативно малку облаци и повеќе сончеви периоди. Попладне повторно се очекува зголемување на облачноста и појава на локален дожд, но врнежите ќе бидат ослабнети и поретки во централниот регион. Температурата максимална до 27 во северниот, 25 на југозапад и 30 во југоисточниот регион. Пукна цевка на улицата Прилепска, која освен излевање на водата предизвика и мала штета на тротоарот и коловозот. Откако ќе се санира дефектот, сѐ ќе биде вратено во првобитната состојба. Маја Богоевска. На улицата Прилепска, во непосредна близина на Пелагонка 1, утрово пукна азбестна цевка, односно се јави дефект на водоводната линија. Екипа на јавното претпријатие Водовод интервенираше со цел да се санира дефектот. При дефектот, водата се излеа по коловозот, а како резултат на тоа се оштети тротоарот кој е од бетон плочки, како и мал дел од коловозот. Според директорот на Водовод, откако ќе се отстрани и санира дефектот, улицата и тротоарот ќе се вратат во првобитната состојба, а тоа согласно одлуката која е донесена ќе го направи јавното претпријатие Нискоградба. Реализиран проектот изведба на електрична инсталација за осветлување на сообраќајната клучка Макази на регионалниот пат А3 Битола Ресен. Оливера Михајловска. Спојката на патиштата од Битола кон Преспа и Охрид, граничните премини кон Грција и Албанија, осветлена. Мислам дека не постои двоумење во однос на ова прашање колку е значаен, бидејќи нема жител од Пелагонискиот регион, а впрочем и од цела Македонија, кој што не поминал по овој пат, одејќи, нели, према Охрид или према Преспа. И сметам дека промената која што се гледа од вечерва со светнувањето на овие светилки, со осветлувањето на оваа клучка, е значаен и од безбедносен аспект, меѓутоа и од аспект на она што значи подигнување на квалитетот и на стандардот на сообраќајниците во Република Македонија. Изведбата на електрична инсталација за осветлување на сообраќајната клучка Макази на регионалниот пат А3 Битола Ресен чини 2 милиони денари. Постојат, еве, поставени се веќе 31 канделабра, 31 современа канделабра кои што ја осветлуваат оваа клучка. Во непосредна близина на оваа клучка се наоѓа секако и откупно-дистрибутивниот центар, еден многу значаен исто така проект за Ресенчани и за Преспанчани, и така што целиот овој простор со реализацијата на овој проект добива едно поинакво значење и не само визуелно, туку и од безбедносен аспект, бидејќи многу возила фреквентираат на дневно, неделно, месечно и годишно ниво, како сакате, низ овие патишта, така што со ова веќе и безбедноста во ноќните часови ќе биде зголемена на сообраќајот во овој дел од Преспа. Во рамки на Програмата за регионален развој 2014 година и финансиран од Бирото за рамномерен регионален развој, а по одлука за приоритет од деветте градоначалници на Пелагонискиот регион, Макази кај Ресен сега е сообраќајно побезбеден. Universal Studio, односно Холивуд, заинтересиран за снимање филмови низ Македонија, најавија и можна изградба на филмско студио во касарната во Битола. Сакаат да инвестираат во филмската индустрија, но рекоа дека очекуваат помош и од владата и од општината. Оливера Михајловска. Конечно, по толку време, вистинските луѓе, добитници на Оскар од Холивуд, дојдоа да ја реализираат приказната Битола филмски град. Познат како патувачки гуру, поранешен дипломат, наградуван новинар на CNN, во последните години дел од Universal Studio во Холивуд, како ловец на атрактивни локации, Перси Вон Лепински се наоѓа во Битола заедно со екипата која наредниве денови низ цела Македонија ќе снимаат промотивни филмови за Македонија. Значи, ние покажавме дека во нашиот детален урбанистички план имаме маркица за филмско студио. Ние сме најподготвената општина која што може уште веднаш да пристапи кон градење на филмско студио, доколку има инвеститор. Тие се за трите овие работи заинтересирани. Јас се радувам затоа што тие веднаш забележаа, бидејќи гледаат убавините низ Македонија, дека овде навистина се кријат многу ресурси, многу големи потенцијали за филм. Пред извршниот продуцент на Hollywood Media Bridges беше распослан планот на парцелите во Касарната и една била избоена во розово. And if our plan works, which it will work with Значи, ако одат плановите како што треба, јас го поканив и премиерот, го поканив и градоначалникот да дојдат во Universal Studio и наскоро ние ќе ја окупираме оваа розева површина. Mayor as well. We hope to occupy some of that space pretty soon. Предлогот што паднал при разговорите се три можности: снимање документарен, игран филм за Битола и трето, градење филмско студио на парцела во некогашната касарна во Битола, каде што сега е и филмскиот град. Јас сум убеден, иако нормално има можности и во Битола, има и во Скопје, има во Охрид, има и во Крушево, но убеден сум дека е најдобро да биде студиото во Битола, затоа што, како што спомнавме, на еден час околу Битола се најголемите убавини на целиот Балкан. Значи, за еден час имате две езера, ги имате Охридско езеро, Преспанско езеро, имате голем број планини, го имате Крушево, го имате Прилеп, го имате Лерин, го имате Воден, ја имате Пелагонија, имате Хераклеја, значи имате се. Значи, најубавото отворено филмско студио е тука, а се разбира со нивна поддршка и помош и другите студија кои што ќе се изградат во овој дел, за кои што имаме бескрајна површина. Во моментот оваа маркица е на 4 хектари, но има простор за над 50 хектари. And with the support, and we do need the support of your government to help us to do that. Ние ќе очекуваме поддршка од вашата влада да го направиме тоа. We're willing to put our own money in, our money, but we need help with the government to do that. Значи, ние ќе инвестираме наши пари во тоа, но сакаме и поддршка од владата. And in Гостинот од новинари најчесто бил прашуван за храната и впечатоците на земјава, но го прашувале и како ја гледа Македонија во иднина, на што вели како филмски центар. Со амфетамин в рака им побегнал на полицијата. СВР Битола поднесе кривична пријава против 29-годишниот Иѓа од Битола за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги. На 22 август оваа година од страна на полициски службеник на улицата Илинденска е забележан пријавениот кој, откако ги видел полициските службеници, веднаш се дал во бегство, при што на една од клупите оставил мобилен телефон, клучеви и најлонско пакување со 6,3 грама амфетамин. Се преземаат мерки за пронаоѓање на пријавениот кој сѐ уште е во бегство. Голем е утрешниот ден за една генерација. Се враќале дома во 7 навечер и читале класици. И за други теми по кусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера Телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: каде ќе студирате? Во градот каде што живеам, во Скопје, надвор од Македонија. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера Телевизија. Во јамата Распоточје се наоѓаат затрупани 34 рудари, а не осум како што претходно било јавено. Сите се живи, а напорите за нивно спасување веќе ги даваат резултатите. Македонија ја гледа својата иднина во НАТО и е подготвена да ги преземе сите обврски и одговорности како полноправна членка на НАТО, истакна министерот Јолевски на состанокот на министри за одбрана. Хрватскиот премиер најави владин предлог со даночни измени насочени кон зголемување на платите за повеќе од милион работници, како и зголемување на куповната моќ на населението. Со САД сме стратешки партнери, ние на Америка им предаваме терористи, затоа сега порачувам или депортирајте го исламскиот проповедник Ѓулен или предадете ни го, изјави Ердоган. На порталот на Исламската држава се појавија две фотографии кои го шокираа светот. Се гледа бебе кое во рацете има калашников пред знаме на џихадисти во близина на огнено оружје. Рускиот претседател Путин во разговор со Берлускони му кажал дека НАТО сојузот не може да ги сопре неговите царски амбиции. Веста се појави непосредно по изјавите на претставникот на НАТО дека околу 3000 руски војници се наоѓаат во Украина. Во 50-тите години на минатиот век учениците се враќале најдоцна до 7 часот навечер, а потоа читале книги. Немале телевизија, мобилни компјутери, но затоа ги имале прочитано сите класици. Маја Богоевска. Генерацијата матуранти 1953-54 година од Битолската гимназија утре слави 60 години матура. Во текот на шесте децении тие се среќавале на секои 5 години, но последните години се среќаваат многу почесто. Тие беа генерација која тогаш учеше во гимназијата, кога сѐ беше средено после војната. Немаше телевизори, немаше овие компјутери, ни телефони. Целиот живот и нашата младост ни помина во гимназијата. Бевме во разни секции, драмски, хорот се натпреваруваше низ Македонија, оркестарот, рецитаторската, сите тие работи не окупираа и ние таму ни беше, немаше кафичи, се разбира, и требаше до 7 сатот дома да бидиме, немаше што да правиме и многу читавме. Во тоа време, значи, таа популација беше, и да речам, најобразована во тој начин да ги читат и класиците и сите тие работи. Тогаш образованието беше поинакво, вели Викторија Османли, која заедно со сопругот Ѓорги заедно матурирале. Викторија Османли работела како професорка по француски и латински јазик, а Ѓорги Османли како специјалист педијатар неонатолог, кој ја основал службата за неонатологија во Битола. Иако на почетокот во нивната генерација се запишале околу 300 ученици, успеале да матурираат само 40, а сите тие се запишале и завршиле факултет. Кога завршивме, сите се некако од Битола што бевме како една носталгија за градот, или тоа е можда трагедија на битолчани, си го сакавме многу градот и сите се вративме во своите места. Поголемиот дел се вративме. Тогаш беше и лесно за запослување, сите се запосливме. Кои професори, инженери, архитекти, новинари и така натака. Во нашата генерација имаше од сите профили. Правници и така. Во тоа време постоеше големо другарство. Си се помагавме, немаше тогаш спремање по професори со пари, математика, туку ние бевме одредени некои подобри да им покажуваат на послабите. Со тоа двојна корист имаја и добрите и послабите. Овие си повторуваа материјалот, а другите го сваќаа онака како на нивни јазик кога некој другар му го раскажува. Така да, другарството тогаш беше стварно и немаше никакви разлики, од каква средина, дали интелектуална, дали тоа. Децата сите фудбал играа, не знае дали се од село, дали се од град, но немаше разлики во тоа. Сите бевме под униформи, тогаш во кецели. Тоа ни беше најубавото нешто, бидејќи ние тогаш мразевме, вистина, ама после, кога ќе се сетевме дека сабајле, кога ќе станеш да одиш на школа, не размислуваш што да ставиш, него одма кецелјата, тогаш сите гледавме дека тоа е многу практично. И за родителите, и за нас. Бидејќи нејзиниот работен век го поминала како професорка, вели дека мора да има разлика во знаењето на учениците. Не мораше тоа да се, како сега, да се стега, да речат оти овој ученик треба да му даеме двојка или тројка, оти треба да се запиши на тој факултет. Затоа сега и овие резултатите што излегуваат во екстерното, не ќем јас тоа да зборувам против колегите и тоа, тие си знаат колку е тешко сега, но излегуваат некако други бројки, затоа што тие се приморани да дадат добра оцена, да дадат петки во класовите, кои ќе отворите дневниците од прва до последна петки, не може тоа, мора да има диференцијација. Какви се сегашните деца? Најважно е дека децата сега се пољубопитни со компјутерите, со тие работи, ама од друга страна пак немат речник, не се начитани, не се дружелюбиви толку, само ако одат во кафичите или на летовање, инаку повеќе се затворени во себе, сами дома со компјутерот, со лаптопот, со тие работи. Така да, а ние сакале, не ќеле тогаш, моравме да се дружиме и да читаме. Навечер читавме, што ќе преш од 7 сато не ќе спиеш. Немавме атласи, немавме по географија, немавме учебници, пишевме дома биологија и тие работи, сега тие на компјутер не мора ти учебници да имат, што се вели, на компјутерите, на интернет, сето тоа му е достапно, така да тие имат поголеми знаења од нас, што имавме ние. И се поинтелигентни од нас, само се порасплинати, животот е подинамичен кај нив. Значи, самите тие не може да се најдат понекогаш себе. Утрешниот ден го чекаат со нетрпение, да се навратат на спомените. На утрешен ден пред 60 години амбициозни и полни со ентузијазам зачекорија во иднината. Навраќајќи се во минатото, се потсетуваат на заедништвото, другарството, меѓусебната помош и несебичното давање, кои оставија трајни постулати на нивната иднина и иднината на многу генерации после нив. Вкупно 1525 места на Битолскиот универзитет за идните магистранти и доктори. Првиот упис заврши на 9 септември, а уште две шанси универзитетот нуди во октомври и ноември. Весна Шеровска. Во тек е првиот уписен рок за втор циклус на студии, магистерски и специјалистички, и трет докторски студии. Идните магистранти имаат можност за избор во широката лепеза од 68 универзитетски студиски програми и 16 специјалистички, со вкупно 1525 места. Вкупно имаме за втор циклус на студии слободно 1525 места, од кои што 1325 се, значи, за универзитетски студии, 200 се за специјалистички стручни студии. Додека за третиот циклус на студии имаме слободни 112 места. Конкурсот веќе е објавен, го има на веб страната на универзитетот и ќе има три уписни рока. Едниот е сега, значи, другиот е во месец октомври и третиот е во месец ноември. Така. Битолскиот универзитет во новата академска 2014-2015 година магистерски и докторски студии организира и на Техничкиот факултет и на Високата медицинска школа. Известуваме дека престои упис за втор и трет циклус на студии на сите студиски програми на Технички факултет Битола. Согласно проектот на Владата на Република Македонија, и Технички факултет нуди студиски програми од стручните студии за упис на кандидати од категоријата 30-35 со партиципација од 200 евра. На втор циклус студии за специјализација или специјалистички стручни студии, оваа година за прв пат акредитиравме и распишуваме конкурс со добиено решение за почеток со работа од Министерството за студиската програма Радиолошки технолози, една специјализација, тоа е магнетна резонанса и компјутеризирана томографија, каде што бараме максимум 20 студенти. Исто така, новост за вториот циклус студии, новост е студиската програма за сестри, тука дополнуваме уште со една специјализација по онкологија, каде што бараме максимум 10 студенти. Квалитетот на студиските програми се темели на традицијата на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола и искуството на наставниот кадар изградени во изминатите 34 години, вели проректорот Атанасовски и додава дека дополнителна мотивација е што на секоја студиска програма 5% од најдобро рангираните запишани студенти ќе бидат ослободени од плаќање на кофинансирањето. Денеска, по повод 70 години од бегството на политичките затвореници од бугарскиот затвор кај Црнмост во Битола, се положи свежо цвеќе пред споменикот од страна на организаторите на настанот, Сојузот на борци, и од страна на општината, претставници на Советот и политички партии. Се навршуваат 70 години практично од бегството на политичките затвореници од бугарскиот фашистички затвор, кој што практично бил овде, крај Црнмост, и овој споменик и ова спомен плоча практично се во знак на сеќавање на тој историски момент. Денеска мислам дека и младата генерација и сите ние кои што живееме во Битола не можеме да го заборавиме тоа, затоа што и тоа е дел од големите историски случувања, како и голем дел од бурната македонска историја, која што укажува на многу жртви, на многу пожртвувани луѓе и, се разбира, на многу млади положени животи за слободата на Македонија. Бугарската власт настојуваше по секоја цена да го уништи народно-ослободителниот покрет. Особено после нападот на Кажани, на полициската станица и осуетувањето на кога бугарската фашистичка власт сакаше да го прослави 2 август во село Смилево, претходно партизанскиот одред Даме Груев влезе и одржа таму митинг. Тоа секако допринесе да бугарската власт биде обезумена и настојуваше по секоја цена да го ликвидира народно-ослободителниот покрет и партизанското движение. Така да на ова место, особено во судскиот процес во јули месец 42 година и октомври 42 година, како што реков, беа осудени 250 луѓе, од кои пет од Битола беа осудени со бесење. Тројцата, Ѓорги Наумов, Рогозинаро и Никлецо, плашејќи се бугарската окупаторска власт дека може да дојде до некој преокрет, илегално ги пренесе во Скопје и во скопскиот затвор таму беа обесени, додека Борис Срезовски и Мурџевски беа осудени на смрт и ликвидирани, односно обесени во битолскиот затвор. Бугарската фашистичка власт во затворот, плашејќи се да не дојде до осуетување, пред три дена пред капитулацијата на Бугарија, ги отвори портите и политичките затворници побегнаја. Викендов во општина Новаци ќе се одржи меѓународниот фудбалски турнир Новаци LG Куп 2014 за млади фудбалери, родени во генерациите од 2001 до 2005 година. Станува збор за дводневен спортски настан кој општина Новаци и градоначалникот Лазар Котевски традиционално веќе трета година поред го организираат по повод 8 септември, Денот на независноста на Македонија. На турнирот ќе земат учество 600 млади фудбалери и 40 тренери од 40 фудбалски екипи од Македонија, Србија, Хрватска и Грција. Ова е трета година по ред како го одржуваме овој спортски спектакл по повод државниот празник и ќе продолжиме и понатаму, рече градоначалникот Котевски. Свеченото отворање на турнирот е закажано за сабота, 6 септември, во 12 часот и 30 минути на стадионот на фудбалскиот клуб Новаци во Новаци. Македонските деца се најсреќните според извештајот на УНИЦЕФ за 2013 година. Македонските деца кои лани воопшто не беа на листата, од врвот ги симнаа младите Холанѓани, кои сега се на второ место. Весна Шеровска. Децата во Македонија се најсреќни на светот, а во Соединетите Американски Држави и во Турција се најтажни. Ова рангирање е направено врз основа на новиот извештај на британската организација Children's Society. Добриот извештај за детството, изготвен минатата недела, е заснован на чувството на среќа и задоволство кај 50.000 деца од 39 земји. Велика Британија, земја на која се фокусира истражувањето, се најде на 30-тото место, пренесува 124 Ньюс. Истражувањето било спроведено заедно со Универзитетот од Јорк. Децата биле прашувани да го оценат своето задоволство за неколку параметри, како што се семејството и семејниот живот, пари или друг имот, здравје, пријатели, излегување, училиште. Анкетираните објавија дека македонските деца помеѓу врсниците од државите како Соединетите Американски Држави, Канада, Русија, Холандија, најдобро се согласуваат со околината, семејството и друштвото, како и дека се помеѓу најдобрите кога станува збор за училишните обврски и самодовербата. Македонските деца, кои лани воопшто и не беа на листата, од врвот ги симнаа малите Холанѓани, кои сега се на второто место. Најсреќната петка ја заокружуваат Ерменија, Гренланд и Австрија. Децата во Израел се рангирани на осмото место, додека на дното се наоѓаат децата од Турција. Само за нијанса посреќни од нив се децата од Канада и САД. Од државите во регионот, најблиску до Македонија е Словенија, чии деца според среќата се рангирани на 12-тото место. Истражувањето покажало различен степен на задоволство поврзан со возраста, па така, на пример, 14 и 15 годишните деца покажуваат најмал степен на среќа. Друг интересен момент од истражувањето е што момчињата во поголем процент се посреќни од девојчињата. Еве што донесува светот на Актуел. НАТО заседава во Велс, Украина доби морална поддршка. И за други вести од светот, по кусата пауза, останете со нас. Промоција на списанието „Современи дијалози“. Повеќе проекции низ Македонија во рамките на патувачкото кино. Кристина Арнаудова го промовираше својот најнов албум во Битола. Република Македонија ја гледа својата иднина во НАТО и е подготвена да ги преземе сите обврски и одговорности како полноправна членка на Алијансата. Ова на средбата со министрите за одбрана во рамките на самитот на НАТО во Кардиф го изјави македонскиот министер за одбрана Зоран Јолевски. А што ги налути Грците на самитот во Велс? Министерот за надворешни работи на Македонија. Вака, шефот на македонска дипломатија Никола Поповски беше најавен на самитот на НАТО во Велс и покрај политиката на Алијансата, која за Македонија ја користи привремената референца БРМ, официјалниот спикер го најави Поповски користејќи го уставното име на државата, пошто шефот на македонска дипломатија се ракуваше со генералниот секретар Андрес Фок Расмусен и со британскиот премиер Дейвид Камерон. Ваквиот потек не остана незабележан во соседна Грција, каде медиумите ја објавуваат снимката како своевиден скандал на самитот. Грчката делегација ова веднаш го оцени како провокација и најави официјален протест. Во велшкиот град Њупорт денеска започна вториот ден од самитот на НАТО, на кој би требало да се донесат клучни одлуки за формирање на ударна единица за брзо реагирање на НАТО, како и проширување за европските и американските санкции на Русија. Вчера е договорена новата ударна единица за брза интервенција, чие што формирање пред самитот ја најави генералниот секретар на НАТО Андерс Фок Расмусен. Ќе биде составена од околу 4000 припадници на копнени, поморски и воздушни сили, како и припадници на специјалните единици. Таа единица нема да биде стационирана на источната граница со НАТО, како што сакаа Полска и Балтичките земји, кои се спротивставуваат на обидот на Русија да го прошири влијанието на поранешните членки на источниот блок, кои сега се во НАТО. Украина доби поддршка од НАТО во конфликтот против Русија на истокот на земјата, засега само морална, затоа што Алијансата исклучува било каква воена интервенција. Украинскиот претседател Порошенко нема големи надежи дека се во прашање преговорите со Русија за примирие на истокот на неговата земја. Порошенко вети примирие додека Русија се согласи на мировен процес. Генералниот секретар на НАТО вели дека слични најави од Москва слушале веќе неколку пати. Она што се брои се факти на лице место, рече Расмусен, алудирајќи на борбите во источна Украина. НАТО ја обвинува Русија дека испраќала повеќе илјади војници во Украина кои се борат на страната на сепаратистите. Ни германската канцеларка Ангела Меркел не звучеше премногу оптимистички по средбата со Порошенко. Лидерите на земјите членки на НАТО на вториот ден од состанокот во Велс разговараа главно за начините како да одговорат на заканата која доаѓа од милитантите на Исламската држава. Според нивните оценки станува збор за глобална опасност која секојдневно расте и затоа таа мора да биде запрена. Генералниот секретар на НАТО, Андерс Фок Расмусен, смета дека меѓународната заедница има обврска да го запре напредувањето на милитантите на Исламската држава. Според Расмусен, сојузниците мора, како што рече, сериозно да размислат да му помогнат на Ирак, каде што милитантите имаат освоено големи делови од таа земја, но и од Сирија, и кои својата бруталност секојдневно ја прикажуваат пред светската јавност, користејќи ги социјалните мрежи. Рударската несреќа во Распоточје, Босна и Херцеговина, предизвикана од земјотрес, нема да има среќен крај. Пет рудари го загубија животот во окното, каде што беа заробени од одрон вчера попладне, објавија босанските медиуми. Останатите 29 рудари се излечени и веќе медицински згрижени. Информацијата дека пет рудари не ја преживеале несреќата ја потврди претседателот на Синдикатот на рудари во Федерацијата на Босна и Херцеговина. Одронот во рудникот Распоточје го предизвика земјотрес со интензитет од 3,5 степени по Рихтер, кој вчера попладне го погоди регионот на Зеница. Црн петок за Франсоа Оланд. Од печат излезе книгата исповед на неговата невенчана поранешна сопруга Валери Триевајлер во рекорден тираж од 200.000 примероци кои се распродаваат како кроасани. Во неа новинарката во Пари Мач открива детали од нивниот приватен живот. Меѓу најцрните детали од книгата е начинот на кој Франсоа Оланд ги нарекол бездомниците беззабници. Тешко обвинување за кандидатот за претседател на времето, кое се прикажуваше дека не ги сака богатите. Американската полиција уапси во четвртокот 44 лица во Њујорк и Лос Анџелес во протестите на вработени во ресторани за брза храна, кои учествувале во Националниот ден на штрајкот, барајќи зголемување на платите и можност за синдикално организирање. Вработените бараат плата од 15 долари за час, што е двојна повеќе од досега минималната плата од 7,25 долари, која што во моментов ја исплаќаат најголемиот дел од компаниите за брза храна. Сега за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Џоан Риверс и Мајкл Џексон умреле од истиот лек. Познатата водителка Џоан Риверс, 81 година, која почина вчера по еднонеделната индуцирана кома, како причина за нејзината смрт се наведува истиот лек од кој почина и кралот на поп музиката Мајкл Џексон во 2009. На Џоан престанало да ѝ работи срцето откако била успиена пред операцијата на грлото изминатата недела. Таа паднала во индуцирана кома и веќе не ѝ се вратила свеста. Заводот за здравство на државата Њу Йорк во моментов спроведува истрага во клиниката Yorkville Endoscopy Clinic, за која се тврди дека на Џоан ѝ дале ист коктел на лекови кои го убија кралот на поп музиката Мајкл Џексон пред 5 години. Овде е крајот на денешниот Актуел. Имајте пријатен продолжен викенд со Тера Телевизија.